Со патници од Косово синоќе излета од патниот и падна во водите на Лепенец кај Стенковец. Мирјана Давидовска повторно во живо. Мими, пронајдено е возилото, но има ли информации за патниците? Да, пронајдено е возилото кое што и пред малку можевме да видиме при изликувањето дека се работи токму за она возило кое што излета во синокешната сообраќајна несреќа, возило BMW црно, но за сега се уште се работи на негово изликување. Повеќе од 3 часа се обидуваат екипите да го излечат од водите на реката Лепенец. Пронајдено од страна на Тигрите, на оваа специјална единица на полицијата со Чамец, откако утврдија дека длабоко во водите на Лепенец во низиното корито е пронајден објект, односно автомобил, тргна кон негово извлекување и тоа трае повеќе часови. Тешко оди извлекувањето на возилото, но нема информација дали тројцата косовски државјани патници во овој автомобил се внатре или пак се некада низ водите на Лепенец. За нив се уште нема никаква информација, барем не ја соопштуваат овде присутните служби, иако Нуркачи предходно беа во водите на Лепенец и откако утврдија дека станува збор за тоа возило, почна целата акција и во овој момент се уште се извлекува. Овде се присутни на терен багери, возила на противпожарната, полицијата, Нуркачите, буквално се следи целата оваа процедура на извлекување и од воздух со дронови. Сите се ангажирани на терен поради безбедносни причини, се повлековме сите по настрана. Овде не можам да забележам дека има присутен некој од надлежните кој што може да ни соопшти каде се патниците, дали се пронајдени тројцата косовски државјани. Како што спомена, повеќе часови трае извлекувањето на автомобилот BMW во водите на Лепенец, кој што е пронајдено на околу 50-тина, повеќе од 50-тина метри од местото каде што излета во синокешната сообраќајна несреќа. Од немам информација за патниците, но имам информација за здравствената состојба на еден од патниците, всушност на еден од синовите од ова косовско семејство кој што патувал заедно со нив во автомобилот и кој што успел да биде извлечен од водите на Лепенец во текот на вчерашниот ден. Тој се уште е на лекување во градската обшта болница и е во шок по целата несреќа. Предлагам да слушнеме накратко овде изјавата од директорот на КОП 8 септември. Значи, синоќа е донесен пациент на возраст од 20 и 21 година и донесен е со брза помош во ургентниот центар. Пациентот после инвестигациите направените, значи, анамнестички преглед, клинички преглед на пациентот и сите нели додатни испитувања, рентгенографи, не е утврдено некое посериозно оштетување на телото, освен некои телесни повреди, како што се набиените по телото и некои огреботини, односно екскоријации. Во моментот е во стабилна состојба, меѓутоа малце е така вознемирен. Мими, подсетување како всушност е дојдено до оваа трагична сообраќајна несреќа? Ова несреќа дошло од како возилото BMW било удрено од страна на тоаран кој што се обидувал да претекне колона на возила на овој патен правец кон граничниот премин Блаце, пошто возачот на автомобилот BMW, кој е косовски државјанин на лице на околу 60 годишна возраст, кој што патувал заедно со своето семејство, изгубил контрола над возилото и излетал во реката Лепенец, буквално од место на овој пат каде што и нема заштитна банкина. На дојдените води на реката Лепенец и брзината со која што се движи го загубија трагот повеќе од 24 часа, можам да кажам 30 часа се трагаше по нив, пошто во овој момент веќе можам да забележам овде зад мене дека е речиси целосно извлечено возилото, но се уште немаме информација дали се тројцата патници внатре. Од она што можам од овде да го забележаме дека навистина е многу оштетено возилото, отворена е задната гепек врата од возилото, се предпоставува дека низ
тој утвор успеал да се спаси еден од косовските државени 21-годишното момче кое што се уште се наоѓа во градската општа болница во Скопје и е во стабилна состојба. Сите најнови информации кои што ќе ги имаме од овде од Иран, ќе се обидам да дознаам од присутните екипи овде кои што работат на излекувањето, ќе ги соопштиме малку подоцна во овој дневник. Така, мерите, очекуваме со информации дали се продадени и патниците во текот на овој дневник. Во продолжение очекуваме дали... Патниците на... Да, информацијата е дека што доколку го извлекоа автомобилот BMW од водите на реката Лепенец и за жал внатре се тројцата патници по кои што се трагаше. Тоа е се уште неофицијално велам, бидејќи не ни е потврдено од страна на институциите, но тоа што можевме да го видиме овде на терен, кога излезе еден од нуркачите кој што беше приближен до автомобилот, покажа со раката дека внатре во автомобилот се ноѓаат трите лица, односно тројцата косовски државјани. Се уште, како што кажав, немаме информација, но веројатно нивните тела се безживотни. Тоа што можеше да се забележи кога возилото го извлекоа од реката Лепенец е дека сите воздушни перничиња беа отворени внатре во автомобилот. Веројатно тоа настанало откако автомобилот излетал од патот во реката во текот на синокешната несреќа. Овде на терен се присутни дел од членовите на нивното семејство, можевме да ги забележам. Има навистина голем број на екипи на надлежните институции, спасувачки екипи, кои што работеа веќе неколку часа откако го забележа возилото длабоко во коритото на реката Лепенец, на околу 50 метри од каде што се случи сообраќајната несреќа. Како што кажав, внатре се пронајдени трите безживотни тела на косовското семејство кое што вчера настрада во сообраќајната несреќа. Мими, ти благодарам за оваа информација.